Од утре во Прилепската општа болница се отвора уште еден ковид центар, одделението за гинекологија. Во инфективното, интерното и одделението за увонос и грло, хоспитализирани се 86 пациенти, а во дневната болница терапија примаат на 90. И во следните две недели, без сомнение, Прилепината му ќе биде меѓу првите според бројот на новозаразени во земјава. Недоследното почитување на препорачаните епидемиолошки мерки секако се значаен фактор кој што придонесе за брзото ширење на ковид-инфекцијата во нашата средина. Но се случува на самиот почеток при анкетирањето луѓето да ги кријат, значи своите контакти, и го растејуваат вирусот на други лица. Ако во јануари просечно неделно имало 76, во февруари 315, овој месец само за 4 дена новозаразени се 250. Но ги има над 2000. Инфектолозите велат дека само во нивната амбуланта дневно се вршат над 80 прегледи, а хоспитализираните над 60% се на кислородна поддршка. Повторно престои реорганизација, бидејќи нема доволно кадри за ново отворените ковид центри. За кадри не можеме да се пофалиме, во секој момент може да се каже дека ни се потребни кадри, и то од сите профили. Затоа што се зголеми бројот на пациенти кои што се стари, имаат потреба од нега, значи и негователи, и сестри, и доктори, значи имаме потреба од кадри. Наспроти негодувањата и пропустите околу селективното наградување на ангажираните во ковид центрите во текот на претходниот бран, кој предизвика голем револт меѓу вработените и меѓу договорно ангажираните, сега новото раководство во болницата вели дека ваки пропусти нема да има. Покрај инфективното одделение, кое што е ковид центар, одделението увонос и грло е исто така ковид центар, интерното одделение е ковид центар, во моментов се организираме да го ставиме на располагање и гинеколошкото одделение. И во овој најнов налет на мутираниот сој се очекува помош од матичните лекари, како и од другите институции, бидејќи сега се активни над 700, а процентот на ново заболени ќе се зголемува над 30% на неделно ниво.